Второто прашање, може да го повтори само тоа да знам? За Бујар Османи, вице-премиерот изјави дека со закон е дозволено албанското знаме да се поставува каде сакаш. Дали е така и зошто тоа ќе се казнети гостите од Албанија? Вака сега, во однос на законот за употреба на знамињата, одредбите од законот се јасни, јавни, сите имате пристап до нив. Се што е утврдено во законот, треба да го почитуваат сите. Во однос на настанот што се случи во Охрид, таму имаме веќе првична судска одлука, владата не коментира судски одлуки. Меѓутоа, штом судската одлука е таква како што е, очигледно дека постојат некои прекршувања на законот за употреба на јазиците.